Би сакала да кажам на самиот почеток дека и покрај атмосферата која што владееше во Македонија и пред и за време на изборите, и покрај заканите, уцените, притисоците и стравот кој власта го злоупотребуваше, јас сепак вечерва ќе честитам на нашиот политички конкурент, на ВМРО-ДПМНЕ и на Груевски за нивниот изборен резултат. Меѓутоа, ве уверувам дека победата која што ја издејствуваа е Пирова победа, бидејќи огромен број на македонски граѓани вечерва покажаа дека и покрај се, се одлучуваат и бараат промени. Вистинската битка продолжува. Вистинската битка ќе продолжиме да ја биеме и во собранието, сега како многу силна, понатаму како конструктивна опозиција, ама опозиција која ќе ги брани вистинските интереси на Македонија, но и како опозиција која ќе продолжи со овој контакт со секој човек, со секој граѓанин на Македонија, како што го правевме и во овие избори. Почитувани сограѓани, почитувани колеги, би сакала да ви соопштам дека овие резултати, овој голем број на македонски граѓани, ни даваат мандат во Собранието на Република Македонија да покажеме дека власта веќе нема да може да владее како досега. Власта веќе нема да може да биде единствен господар во Собранието на Република Македонија и да ги диктира условите на сите нас како граѓани во државата. Ќе се трудиме во Собранието да бидеме фактор кој ќе ги брани интересите на секој човек во оваа држава и кој што ќе бара и како опозиција шанса за подобра иднина на нашата држава и на нашите граѓани. На крајот, дозволете ми да се заблагодарам на сите вас кои што сте денеска во оваа сала, меѓутоа и на оние илјадници луѓе кои што деноноќно работеа за кампањата. Работеа и покрај притисоците со кои што се соочуваа. Работеа и покрај непристојните понуди кои ги добиваа и кои што покажаа дека во оваа држава има многу луѓе кои држат и до својот образ, и до својот глас, и до своето верување. Би сакала да се заблагодарам на вашата посветеност и на вашата пожртвуваност, кои што се вистинската причина зошто толкав голем број на луѓе овој пат одлучи да ни се придружи. Резултатот кој што го имавме, овие дополнителни многу 170.000 гласови, покажуваат дека климата во Македонија е прекршена. Покажуваат дека народот во Македонија е охрабрен и оснажен и дека тој веќе ќе биде фактор на кој мора да смета секој во оваа држава. Служејќи на нашата партија, служејќи на нашата програма, вие и служевте сите на нашата заедничка држава. И јас се надевам дека во следните месеци и години ќе бидете горди на она што го сторивте за Македонија, колку што денеска јас сум горда на она што го сработивте во кампањата. Искрено ви благодарам и навистина се радувам што во оваа битка излегуваме силни.